Архиепископот на МПЦ Стефан вчера во Софија имал средба со бугарскиот патријарх Неофит. Неговата посета на Бугарија не беше најавена во јавноста и е прва откако МПЦ побара бугарската црква да биде црква мајка и да помогне во решавањето на канонскиот статут на МПЦ. Како што пренесуваат медиумите во Бугарија, поглаварот на МПЦ се заблагодарил на сите во Бугарија кои ја поддржуваат желбата на МПЦ да добие признание за својата независност и истакнал дека писмото со барање до БПЦ било едногласно прифатено од Синодот на Македонската православна црква. Според Стефан, некои можеби имаат и различно видување за оваа состојба, но важно е што решава и вели мнозинството. Ваквото тврдење на првиот човек на нашата црква е спротивно од она што јавно го говореа некои од владиците на Синодот, како Агатангел и посебно владиката Петар, кој бил во делегацијата на архиепископот во Софија, заедно со митрополитите Наум и Тимотеј и епископот Климент. Неодамна Петар и Агатангел тврдеа дека не биле информирани за содржината на писмото до бугарската црква и оти не постојат никакви гаранции дека ќе се дојде до главната цел, а тоа е признавање на автокефалноста на Македонската православна црква. Патријархот на БПЦ Неофит вели дека задачата која имаат пред себе не е ни малку лесна, но оти се надева дека со Божја помош ќе дојдат до посакуваната цел. Не е лесен крстот што бугарската црква го презема, затоа што досега ништо не се правеше за решавање на проблемот со македонската архиепископија. Ајде сега Божјата промисла да не направи мудри учесници во меѓуцрковната комисија, за да се постигне посакуваниот резултат од сите. Засега нема информации кога би започнале со работа црковните комисии и на кој начин БПЦ планира да се избори за признавање на автокефалноста на Македонската православна црква, ако се знае спорот кој МПЦ го има со Српската црква.